Нова детска градинка во рамки на клонот Чекорче, која ќе има капацитет од 250 деца, ќе се гради во населбата Јане Сандански во Аеродром. Градинката ќе има девет занимални и очекувам таа да биде готова за 6 месеци од почетокот на градбата. Инаку тендерот треба да заврши некаде во месец февруари, на средината на месец февруари да се отпочне со изградба. Објектот ќе биде енергетски ефикасен, а материјалите за изградба ќе бидат еколошки прифатливи. Ова е веќе трета градинка која што ќе се гради изминативе 3 години. Министерството за труд и социјална политика инвестираше во целосно нов објект, односно во целосно нова градинка Сонце за околу 180 дечиња. На почетокот на 2013 беше отворена оваа градинка. Само пред неколку дена започнавме со изградба на нов објект, нова детска градинка во населбата Горно Лисиче и ова е трета градинка во која што исто така ќе има згрижено голем број на дечиња, над 250, со тоа во голема мера ќе се помогне на родителите. Министерството за труд и социјална политика во плановите за 2016 година има разработено акциски план за изградба на повеќе градинки во Скопје, но и во останатите општини во Македонија. Веќе се гради и се работи на изградба и изведување на два објекти во општина Ѓорче Петров. Исто така започнаа инвестициски активности во општина Кисела Вода, во општина Бутел. Се планира во 2016 да се започне со изградба на две градинки во општина Карпош, уште една градинка во Газибава, во Ѓорче Петров и секако да се продолжи со инвестиции широм општините во Република Македонија. Само во изминатите 3 години се отворени над 35 градинки, што покажува дека ова е еден од најголемите приоритети на владата и на Министерството за труд и социјална политика.